Почитувани граѓани, почитувани новинари, земјите членки на НАТО денеска го подпишуваат протоколот за пристапување на Македонија во најмокниот безбедносен сојуз во светот. Македонија го добива своето место во НАТО. Тоа е историски успех за нашата земја и за сите наши граѓани. Напредокот на Македонија во интегративниот процес и успехот на економските политики на владата носат бројни придобивки за граѓаните, особено во делот на економијата. Последните податоци од Државниот завод за статистика покажуваат раст. Извозот во 2018 година бележи раст од 21,8% во однос на 2017 година. Според вкупниот обем на трговската размена по Германија, Македонија најмногу таргувала со соседна Грција. Ова е доказ дека решавањето на 27-годишниот спор позитивно влијае и ја унапредува економската соработка помеѓу двете држави. Дополнително, во ноември 2018 година забележан е раст на индустријското производство од 7,9% во однос на истиот месец од претходната 2017 година. Бројот на работници во индустријата е зголемен за речиси 6%, а невработеноста во 2018 година опадна на 20,8%. Платите континуирано растат. Ова не се само обични бројки и проценти. Ова е реално придвижување на економијата. Реален раст на приходите на компаниите, реален раст на приходите во семејствата. Почитувани граѓани, влегувањето во НАТО дополнително ќе влијае врз растот и развојот на економијата. Македонија станува сигурна, атрактивна дестинација за странски инвестиции. Македонското стопанство станува се поконкурентно. Од сето ова, бројни придобивки добиваат граѓаните, што конечно значи силна економија, повеќе пари и повисок животен стандард за сите. Ви благодарам.